Добар ден, денеска за мене е голема чест во општина Куманово. На посета ја имаме низината екселенција Холштајн, претставник на германската амбасада, амбасадорката. Разговаравме на повеќе отворени теми. Најпрвин, соработката на општина Куманово со амбасадата е на исклучително високо ниво. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам и на амбасадорката, но и на претставниците на амбасадата и секако на граѓаните на Германија за последната донација која што ја добивме во време на корона кризата на нашата градска болница. Денеска потврдивме дека таа соработка ќе продолжи. Општина Куманово е секогаш отворена за соработка со сите амбасади, но особено ни е драго што со германската амбасада имаме едно високо ниво на разбирање и соработка. Разговараме на поголем број на теми. За нас приоритет е развојот, локалниот економски развој и развојот на економијата во градот и нашата индустриска зона Новини и Речици. Заедно денеска ќе го посетиме погонот на Дрекслер Мајер во Куманово, а воедно во оваа прилика сакам и пред вас и пред амбасадорката да најавам дека веќе како општина сме во разговори со менаџментот на оваа компанија Дрекслер Мајер за отварање на дополнителен капацитет во кој што би имале можност во следниот период од 2 години да се вработат некаде повеќе од 2000 наши сограѓани. Значи, приоритетот за општина Куманово и мене како градоначалник е да се развива локалната економија, да се дадат еднакви можности за инвестиции како на странските, така и на домашните инвеститори. Благодарам.